Модернизација на регионален пазар во општина Прилеп, подобрување на туристичката понуда во општина Долнени, регулирање на коритото на Црна река, изградба на дел од регионален пат во општина Кривогаштани, осветлување на сообраќајни клучки во општина Ресен. Ова се петте проекти кои Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион ќе ги реализира во 2016 година во рамките на програмата за регионален развој. Истите беа одобрени за финансирање на денешната 15-та седница на Советот за развој на Пелагонискиот регион, која се одржа во општина Новаци. Ќе продолжиме со активностите кои што одат во насока на превенција од поплави во Пелагонискиот регион, со тоа што на територија и на општина Могила и на општина Новаци повторно ќе имаме уредување на дел од коритата на реките Шемница и Црна. И исто така ќе се инвестира во збогатување, односно зголемување на квалитетот на туристичката понуда во општина Долнени. Станува збор за надалеку познатиот традиционален, нели, фестивал Пеце Атанасовски, кој што практично ќе доживее едно модернизирање. Локацијата на кој што истиот се одржува ќе биде комплетно изградена со бина и ќе биде набавена опрема која што, нели, е потребна за да истиот се одржува. На денешната седница беа разгледани повеќе точки на дневен ред, меѓу кои беше поднесена и усвоена информацијата за текот на реализацијата на проектите одобрени од Програмата за финансиска поддршка на рурален развој за 2015 година, а потпишани беа и договорите за кофинансирање на истите проекти. Една од позначајните точки беше информацијата, односно реализацијата на досегашното кофинансирање на Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион од страна на општините, кои што всушност и го сочинуваат и го основаат Центарот. Понатаму, една од позначајните точки исто така беше информацијата за аплицирање на проект од програмата на Јапонската амбасада и потпишување меморандум за соработка за реализација на истиот проект, како и информацијата за текот на реализација на проектот Интегрирана мрежа за регионален развој на UNDP. Исто така, на оваа седница се разгледа и се усвои информацијата за соработка со Германското друштво за меѓународна соработка ГИЗ, а беше поднесена и информација за меѓународната конференција за активен туризам, која што неодамна од 10 до 12 мај се одржа во Охрид. Вкупната вредност на петте инфраструктурни проекти од Програмата за регионален развој за 2016 година се со вкупна вредност од над 21 милион денари, а истите придонесуваат кон зголемување и подобрување на регионалниот развој.